20 часот, Централен дневник на К1 телевизија. Јас сум Памела Дамчевска. Во овој дневник донесуваме информации од Македонија, регионот и светот. Во фокусот се изборните активности на политичарите. Во трка во гласот на народот се промовираат изборните програми, директни средби, пресконференции и митинзи. Ова се само дел од формите на политичко действување. Понастанете на денот, почнуваме веднаш. Останете со нас. Последни денови од изборната трка. Денеска гласаат членовите во избирачките конзуларни представништва. Земјоделците самостојно ќе се пријавуваат за субвенции. На веб страната на МВР попладневно објавено е дека секторот за внатрешни работи Велес поднесе кривична пријава против 31 годишниот велешанец со иницијали БШ поради постоење на основи на сомнение за сторено кривично дело убиство. Од судија на претходната постапка на лицето веќе му е одредена мерка притвор во траење од 30 дена. Осумничениот на 5 декември годинава на улица Васил Ѓорѓов во Велес со неколку истрели од пиштол мерка застава ТТ калибар 7,62 мм го застрела 43 годишниот Тоше Кочев од Велес, пошто истиот починал. Четири проекти за Кавадарчани од СДСМ и коалицијата, наспроти многуте проекти од ВМРО-ДПМНЕ и нивните партнери. Вака Александар Панов натправи споредба во однос на проектите кои се нудат за Кавадарчани во овие избори. Панов вели, во понудата на СДСМ нема ништо за земјоделците. Набавка на 54 здравствени апарати, две нови градинки, обезбедување на локации за куќи за млади брачни парови. Ова е само дел од програмата Реално, каде што голем бенефит ќе имаат кавадарчани. За разлика од програмата План за живот во Македонија, каде што се нудат само 4 директни проекти за кавадарци, рече Александар Панов. Од страна на нашиот политички противник се нудат само 4 директни проекти за кавадарци. Занемарувајќи ги проектите за субвенционирање во земјоделието, кои што конечно ги прифатија како наш концепт, по високи плати и помош на бизнис секторот, кој што го правиме веќе 10 години, инвестирање во здравството и другите наши проекти, кои за разлика од нивните, ги нудиме со точни рокови, голема прецизност, финансиска конструкција и начин на нивна реализација. Панов најави уште 30 директни проекти за кавадарци и уште стотина кои што се однесуваат на целата држава. Изградба на гасовод и отпочнување на процес за гасификација на општина Кавадарци, што според мене е еден од најголемите капитални проекти во последните 25 години. Обезбедување на систем за наводнување во местноста Тисовец, местноста Смилица, атарот на селото Крњево, селото Дреново и Возарци, како и реконструкција на веќе постоечките канали во општина Кавадарци во вредност од неколку стотици милиони денари. Изградба на две училишни спортски сали, за најмладите изградба на скейт парк. Панов потенцираше граѓаните да се присетат што едните, а што другите имаат сторено за кавадарчани во овие изминати 25 години и така да донесат одлука на кому ќе го дадат својот глас. Кандидатот за пратеник на ВМРО-ДПМНЕ од Коалицијата за подобра Македонија во избор на Единица 3, Ѓорги Коджабашиев, презентира дел од проектите кои се однесуваат на развојот на спортот. Коджабашиев напомена дека проектите во Реално се на дополнување на веќе отпочнатиот процес на развојот на спортот во Македонија. Катерина Нацева има повеќе. Проектите од областта на спортот и спортската инфраструктура придонесува за развој на спортот, особено кај младата популација, истакна кандидатот за пратеник од ВМРО-ДПМНЕ Ѓорги Коджабашиев. Тој потенцира дека во програмата Реално има проекти кои ќе допринесат за поголем развој на спортот. Еден од проектите кои заслужуваат поголемо внимание е ограниченото ослободување од данок на добивка на компаниите кои ќе финансираат спортски клубови, спортисти, спортски федерации.
Со него се очекува поголем интерес кај фирмите да вложуваат за спортските клубови, од што бенефити ќе имаат клубовите, спортистите, спортските работници и секако армијата на навивачи. Реконструкција на спортската сала Гемиџи, изградба на спортско игралиште во село Црквино се само дел од проектите кои ќе бидат реализирани во Велешко. Масовниот спорт не треба да биде привилегија само на жителите во урбаните заедници, затоа во програмата предвидовме изградба на спортски игралишта во село Црквино. Проектот е во вредност 5 милиона денари, ќе биде готов до јуни 2017. За љубителите на кошарката предвидени се три терени за кошаркарски игралишта, стрит баскет, на локациите кои се најпосетувани од младата популација и каде играњето улична кошарка е еден вид традиција и урбана култура. Секој глас за реално значи глас за развој на спортот, потенцира кандидатот за пратеник на коалицијата за подобра Македонија во изборната единица 3, Ѓорги Коџабашиев. И во наредниот период ќе се реализираат бројни проекти за млади. Рече денеска на пресконференција председателот на Унија на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ, Живе Катранџиев. Проектот Македонија вработува два реална пракса, програма за самовработување со кредитирање на млади лица. Се само дел од проектите за млади, потенцираше Катранџиев. Вработување на млади лица и градење можност за нив во Република Македонија се приоритетните проекти на ВМРО-ДПМНЕ и во новата програма Реално, истакна Живе Катранџиев, потенцирајќи дека и во наредниот период ќе се реализираат бројни проекти за нивно активирање на пазарот на трудот. Со мерката која што се однесува на студентите, односно парт-тајм, во која што секој студент во Република Македонија ќе може покрај студирањето да биде и вработен на пола работно време со 4 часа дневно, а меѓувремено ќе му биде платено и пензинско, и инвалидско и сите оние придонеси кои што следуваат. Реална пракса, програма за самовработување со кредитирање, програма за кредитирање на правни субјекти за отворање на нови работни места, илјада обуки за напредни IT вештини, практиканство за 5200 млади, ова се само дел од мерките и програмите чија цел е обезбедување на работа за млади лица, потенцира председателот на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ Велес, Живе Катранџиев. Носителот на кандидатската листа на СДСМ Љупчо Николовски ја промовираше изборната програма на коалицијата предводена од СДСМ План за живот, каде наиста да тој изјави дека живот во Македонија ќе има кога парите ќе се насочат назад кон граѓаните. Носителот на кандидатска листа на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Љупчо Николовски порача дека живот во Македонија ќе има кога парите ќе се насочат назад кон граѓаните, потенцирајќи дека нивната определба е цврста. Потенцираше дека тоа ќе значи повисоки плати, минимална од 16.000 денари и просечна од 30.000 денари до крајот на мандатот, како и добро платени работни места од силни домашни предпријатија, поддржани со 140 милиони евра. Квалитетен животен стандард за сите граѓани. Парите ќе се насочат кон граѓаните по многу основи. Уште една плата плюс ќе влегува во секое семејство преку системот на враќање на 15% од данокот на додадена вредност. Тоа ќе биде плата плюс во секое едно семејство. Ќе уведеме фер и правични даноци за да сиромашните платјаат помалку. Семејствата со најнизок доход ќе бидат целосно ослободени од одредени јавни услуги давачки. Николовски потенцираше дека во планот за живот е предвидено да се врати ефтината тарифа на струјата, како и укинување на радиодифузната такса. Со економските политики од планот за живот обезбедуваме повеќе пари да останат во секој семеен буџет. Заедно можеме и заедно ќе успееме да го вратиме животот во Македонија, затоа што имаме визија, капацитет, знаење и веруваме дека Македонија може да биде земја во која што ќе има достоинствен живот за секој човек, за секој граѓанин. Промовирајќи ја изборната програма на коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, носителот на кандидатската листа Љупчо Николовски рече дека овие избори се избори за живот. Избори за иднината на децата и внуците, за иднината на Македонија.
Лидерот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и носителот на листата во четвртата изборна единица. Зоран Заев денеска во Кавадарци оствари работна средба со представниците на бизнис секторот од регионалната стопанска комора. Целта на оваа средба Заев вели дека е да се слушнат проблемите и мислењата на бизнисмените, со цел да се подобри состојбата за водење на бизнис. Диана Иванова има повеќе за ова. Носителот на листата за пратеници во изборната единица број 4 од коалицијата предводена од СДСМ Зоран Заев, денеска во Кавадарци оствари работна средба со представниците на бизнис секторот од регионалната стопанска комора. Целта било да се слушнат проблемите, но и мислењата, како да се подобри состојбата за водење на бизнис. Заев смета дека тие се оние кои што го полнат буџетот на државата и кои треба да создадат услови за раст на минималната плата. Единствен политичар од самостојна Македонија 25 години кој што доаѓа од бизнис секторот, ги знам проблемите на бизнисмените. Знам што значи да се произведе, да се продаде, да се наплати, да се обезбеди плата, колку брзо доаѓа први во месецот, па да се платат даноците. Навистина ги знам во суштина и по структура сите проблеми со кои што се соочуваат бизнисмените и верувам дека ќе најдеме вистинско решение. Според мене филозофијата на економскиот раст, на среќата економска кај граѓаните лежи во деловниот сектор, кој што мора да биде социјален, кој што може мора да биде обществено одговорен, кој што ќе знае да прави фер распределба на профитот помеѓу капитал секторот и работникот. Лидерот на СДСМ Зоран Заев смета дека наредната влада мора да биде партнер на бизнис секторот и затоа фирмите ќе добијат поголема поддршка за да станат поконкурентни до домашниот и странскиот пазар. Заев на новинарско прашање околу вистината за Смилковското езеро рече дека сериозна држава е само она која по правен пат ги расветлува ваквите случаеви. Државата не може да си дозволи во иднина, а тоа е периодот на новата власт, кога граѓаните ќе продолжат да живеат во мрак, од облаци, не знаејќи за сето она што ги интересира, посебно за вакви сериозни случаеви, со кои што не само што е заинтересирана македонската јавност, туку буквално е преокупирана со вакви работи, од неа да се крие вистината. Тоа време завршува. А секоја сериозна земја ги стражува постапките до крај, несправна процедура ги докажува и ги обелоденува. Она која што македонските граѓани го заслужуваат е на сите вакви сензитивни случаеви да вистината се дознае до самиот крај преку еден правен процес. Заевети дека ваквите средби нема да бидат само предизборни, оти во иднина, владата и бизнисмените ќе биле во постојана комуникација. Кандидатот за пратеник од изборна единица 4 на СДСМ и коалицијата, Бети Анкитев, на пресконференција денес во Кавадарци, изјави дека нивната предизборна програма План за живот во Македонија ја пишуваа заедно со граѓаните, а не сами за затворени врати. Овој план е полн со решение за проблемите на граѓаните, рече денеска Китев. Изминативе три недели граѓаните имаа можност да ги слушнат мерките и проектите од нашата програма План за живот во Македонија, рече Бетјан Китев. Програмата ја пишувавме заедно со вас граѓаните, а не сами за затворени врати, изјави на денешната пресконференција Бетјан Китев, кандидат за пратеник на Социјалдемократскиот сојуз. Внимателно ве слушавме, фаќавме прибелешки и за главните проблеми што ги посочивте, предвидовме мерки и решенија. Голем дел од вашите идеи и предлози се тука, во планот за живот во Македонија. Градиме сигурна сегашност и иднина за сите нас и пред се за нашите деца. И ги отвараме вратите за секој. Секој кој има визија е наш добредојден партнер. Повисоки плати, по двајца вработени во семејство, поддршка за домашни фирми се дел од приоритетите за кои ќе се залагаме, рече Бетјан Китев, додавајќи дека со овие мерки како дел од програмата за живот во Македонија ќе бараат довербата од граѓаните. Гарантираме повисоки плати. Просечна плата до 30.000 денари. Во семејство со двајца вработени, тоа се 1.000 евра. Ќе има и за храна, и за сметки, и за одмор. Второ, домашните фирми, финансиски ќе ги поддржиме со 140 милиони евра. Така ќе се отворат нови работни места. Младите ќе останат тука во Македонија да создаваат свое семејство и да ја продолжат својата кариера. Трето, ќе ги насочиме парите кај граѓаните,
Кога имаат пари граѓаните, има пари и државата. Ќе ги помогнеме сиромашните со поправедни даноци. Понатаму, институциите ќе работат во служба на граѓаните, бидејќи секој човек е важен. Во делот на правото и во владеењето на правната држава, ветуваме дека ќе има контрола над власта и правда за сите. Овој план е враќање на животот, потенцира Бетјан Китев, кандидатот за пратеник од редовите на Социјалдемократскиот сојуз во изборната единица 4. Кандидатот за пратеник на СДСМ и коалицијата во изборна единица 3, Панче Иванов, денеска на пресконференција представи дел од предизборната програма План за живот на Македонија. Овој план Иванов потенцира дека обезбедува повисоки плати и реализација на проектот повеќе пари кај граѓаните. Планот за живот во Македонија обезбедува повисоки плати. Ке ја зголемиме минималната плата на 12.000 денари за сите сектори до април 2017, а до крајот на мандатот истата треба да достигне 16.000 денари, додека просечната плата ќе се искачи на 30.000 денари, истакна кандидатот за пратеник на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Панче Иванов од партиската говорница, промовирајќи ја изборната програма. Воведуваме поправеден персонален данок на доход. Дополнителната стапка ќе биде само за граѓаните во највисоките 5% од доходот. Ја укинуваме максималната горна граница за плаќање на придонесите на плати, воведуваме повисок данок на имот за најбогатите и повисока стапка на акциза за луксузните возила. Посиромашните на вистина ќе плаќаат помалку од богатите. Примената на сите овие даночни промени ќе започне од 2018 година. Граѓаните кои имаат вкупен месечен личен доход до нивото на законски определената минимална плата, ќе им биде вратен износот кој како персонален данок му бил уплатен од страна на работодавачот, додаде Иванов. Ќе го создадеме системот за проектот повеќе пари кај граѓаните, со кој на секој граѓанин ќе му се вратат 15% од платениот данок на додадена вредност, со исклучок на данокот остварен при купување на луксузни производи. Системот ќе содржи ограничувања кои ќе спречат злоупотреби и поголемо раслојување. Почитувани велешани, со планот за живот во Македонија, со повеќе пари кај граѓаните, со повисоки плати, ќе има живот во Македонија. Кандидатот за пратеник Панче Иванов истакна дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија не се залага за федерализација, додавајќи дека Македонија има прекрасен устав и државно уредување. До медиумите попладнево пристигна писмена реакција од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ на пресконференцијата на кандидатот за пратеник на СДСМ Панче Иванов. А што пишува во истата подетално има Валентина Михаловска. Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ е велеси испрати писмена реакција на пресконференцијата на кандидатот за пратеник на СДСМ Панче Иванов. Во неа се вели: Велешани памтат што СДСМ направи за нашиот град и кои се резултатите од нивното работење. Резултатите на СДСМ се уништени и затворени десетици фирми и отпуштање на илјадници велешани на улица без работа. Резултатите на СДСМ се рекорден број невработени лица во Велес или вкупно 16.912 граѓани на улица без работа и без никакви приходи. СДСМ ја создаде сиромаштијата, безработицата, сивилото и безперспективноста во Велес. СДСМ ветува плата од 30.000 денари, а во нивно време просекот беше 11.000. Денеска просечната плата изнесува 23.000 денари, односно 12.000 денари повеќе отколку во време на СДСМ. Пишува меѓу другото во писмената реакција на ВМРО-ДПМНЕ. Носителот на листата за пратеници во изборна единица број 3 од партијата Левица, Марија Джонс и кандидатот за пратеник Игор Смилев, денеска пред фабриката за шински возила промовираат дел од нивната предизборна програма. Истата е во фокусот на работникот и има цел подобрување на условите за живот на работниците, истакнуваат тие.
Носителот на листата за претедници во изборната единица број 3 од партијата Левица, Марија Джонс, и кандидатот за претедник Илијас Милев, денеска пред фабриката за шински возила во Велес, промовираат дел од изборната програма. Велат, ако ја добија довербата од гласачите, единствената цел ќе им биде подобрување на условите за живот на работниците. И самите ќе одлучат која е реалната плата, иако и ние сме утврдиле една минимална плата од која што нели едва и достоинствено може да се преживува, не знам за живе. Исто така, доколку свесни сме дека постои вработена сиромаштија, не само голема невработеност, платите во последниве неколку години сите гравитираат кон минималецот и ние сме свесни за таа една, може би, негативна улога на државно одреден минималец, затоа што сите плати за квалификуван и неквалификуван труд многу често се сведува до само таа законска обврска за минимален доход. Кандидатот за пратеник Смила вели дека оваа фабрика е пример како странските инвестиции понекогаш можат да бидат директна конкуренција на домашните компании. Напоменувајќи три парадокси, Смилев подсети дека фабриката, која годинава слави 100 години постоење, е единствена во Македонија, а работниците не заимаат редовна плата. Оние кои што навистина внимателно го разгледуваат овој случај, ќе знаат дека ова фабрика Колска е фабрика на абсурдот и онаму каде што умира работникот. Велес како работнички град не го заслужи ваквиот третман, ваквиот садистички однос на оние кои што своите собствени чеда ги фрлат на маргините на боништето на историјата, е незапамтен во историјата на модерен Велес, заради тоа што Велес имаше многу подобри услови за работниците во 30-те години од минатиот век, кој што беше познат по серијата на работнички штрајкови, колку што го има сега. Левица најавува социјална правда, прогресивни даноци и минимална плата од 18.000 денари. Джонс и Смила вела дека нивната програма е во фокусот на работникот, јакнење на синдикализмот и зголемување на работничките права. Членовите на избирачките одбори, кои ќе го спроведуваат гласањето во дипломатско-конзуларните представништва и конзуларните канцеларии на Република Македонија, денеска гласаат во просториите на Државната изборна комисија. Во просториите на Државната изборна комисија денеска ќе се спроведе гласање за предвремените парламентарни избори закажани за внедела 11 декември за членовите на избирачките одбори кои ќе го спроведуваат гласањето во дипломатско-конзуларните представништва и конзуларните канцеларии на Република Македонија. Гласањето, како што е објавено на веб страната на Државната изборна комисија, започнува во 7 часот и ќе трае до 19 часот. А својот глас треба да го дадат 325 членови на избирачките одбори во ДКП и конзуларните представништва. Во избирачкиот список за предвремените парламентарни избори на 11 декември запишани за гласање се 1.784.416 полнолетни државјани на Република Македонија. Во Македонија ќе гласаат 1.531.368 граѓани. На посебниот избирачки список запишани се 230.122 лица кои согласно евиденцијата на надлежен орган се смета дека се на привремена работа во странство, а за гласање во диаспората ДИК ги прифати пријавите на 20.573 граѓани. Своето право на глас во странство државјаните на Република Македонија ќе може да го остварат во 46 дипломатско-конзуларни представништва и конзуларни канцеларии. Најмногу пријавени за гласање има во Берна 4.256, во Венеција 2.724, во Детројт 1.170, Њујорк 1.168, Мелбурн 1.112. За овие избори за гласањето во Берн отворени се три дополнителни избирачки места, додека во Венеција 2. Најмалку пријавени има Мадрид 10, во Пекинг 13 и во Варшава 14 гласачи. Гласачите во диаспората гласаат еден ден пред изборите, односно во сабота на 10 декември од 7 до 19 часот по локално време. Во сабота исто така треба да гласаат и 13 внатрешно раселени лица, 2015 лица кои се во притвор или во затвор и болни и немокни лица што се пријавени за гласање. Земјоделците самостојно ќе се пријавуваат за субвенции. Те преку своите компјутери ќе можат да поднесуваат барање за субвенции до платежната агенција. Повеќе на оваа тема мојата колешка Ања Василева.
Земјоделците од оваа година ќе можат сами да се пријавуваат за добивање субвенции. Она што е ново е тоа што постапката не мора да се врши лично на шалтерите на подрачните единици на Министерството. Фармерите кои имаат услови можат самостојно од дома преку компјутери да поднесуваат барање за субвенции до платежната агенција. Барателот може да ги внесува потребните податоци самостојно или со помош на вработените во подрачните единици на Министерството за земјоделство и на Советодавната агенција. Фармерите на овој начин можат да поднесуваат барања за растително производство, односно за житни и за градинарски култури, за одржување на лозови и овошни насади, како и за производство на сертифициран семенски и саден материјал. За сточарското производство се поднесуваат барања за одгледување на говеда, овци, кози, свиња, пчели и живина. Корисници на финансиската подршка се земјоделските стопанства кои се впишани во единствениот регистар. Патниот правец Неготино-Војшанци поради санација на мостот на реката Вардар е затворен за сообраќај. Соопшти информативниот центар на јавното предпријатие Македонија Пат. Сообраќајот се пренасочува преку патниот правец Војшанци-Бистренци, Корешница-Демиркапија и обратно. Останатите вести од земјава во продолжение. Утре, поточно 8 декември, е денот кога се празнува Свети Климент Охридски и е неработен ден за сите граѓани. Свети Климент Охридски е македонски светец и е еден од учениците на светите Кирил и Методи, кој учествувал во извршувањето на Моравската мисија. По смртта на Свети Методи, бил истеран од Панонија од германците и побрал спас во тогашна Бугарија. Свети Климент бил и првиот епископ словенски, со титула епископ велики. Во чест на светецот во Македонија и Бугарија многу училишта, улици и државни институции го носат неговото име. Најголемата црква во Скопје, Соборниот храм, го носи името на Свети Климент. Исто така Бугарската антарктичка база, Универзитетот во Битола, Софискиот државен универзитет и Националната и универзитетска библиотека на Македонија. Поради изборниот процес, прелиминарната распределба на годишните дозволи за меѓународен превоз на стоки ќе се одржи на 12 декември. Ова го соопшти Министерството за транспорт и врски. Од 13 до 20 декември е предвиден период за преговори преку електронскиот систем, а на 22 декември ќе биде објавена конечната листа на распределени и резервирани поединечни транспортни дозволи кои ќе бидат дистрибуирани до крајот на годината до превозниците. Во сообраќајна несреќа во Централна Русија, животот го загубија 10 руски гимнастичари и 2 тренери. Автобусот кој ги возел гимнастичарите излетал од патот на 30 км од градот Ханти. Во автобусот биле 31 гимнастичар и 3 тренери. 19 патници се хоспитализирани, а 12 од нив се на интензивна нега. Полицијата утврдила дека автобусот не се движел нормално и возачите се под истрага. Намалената видливост и снегот исто така се причина за несреќата. Во продолжение вестите од светот. Околу 100 лица загинаа во катастрофалниот земјотрес кој погоди утринава индонезиската провинција Ачех, наведе представникот на локалните власти Саид Мулјади. Речи се 300 лица се повредени, од кои 73 се во тешка состојба. Урнати се најмалку 125 згради, 105 продавници и 14 џами. Локалните телевизии прикажаа снимки од округот Пидие Џаја, која беше најсилно погоден од земјотресот, на кои се гледаат куќи и згради срамнети со земја. Земјотресот бил почувствуван по 5 часот по локално време со епицентар на 18 км североисточно од Мидае Џаја, на длабочина од 10 км, соопшти Индонезискиот геофизички институт. Околу 60 лица се водат за исчезнати и се предпоставува дека загинале при бродолом покрај брегот на Јеменскиот остров Сокотра. Бродот кој пловел меѓу пристанишниот град Мукал во североисточниот дел на земјата и островот Сокотра потонал вчера. Австралиски и австриски бродови успеале да спасат 2 лица. Островот Сокотра се наоѓа на 350 км југоисточно од Јемен. Локалните власти за пронаоѓање на жртвите побарале помош од меѓународната арапска коалиција.
Денеска имавме претежно сончево време со локална облачност. Дуваше умерен северозападен и североисточен ветер. Максималната дневна температура достигна 11 степени, а од утре не очекува слично време на денешното, но малку постудено, особено в утрата. За подетелни информации од графичкиот приказ што следува. Тука е крајот на овој информативен блог. Имајте пријатна вечер со К1 телевизија. Пријатно!